Господине председател, почитувани граѓани на Република Македонија, за жал и буџетот за 2014 година не е буџет наменет за потребите на граѓаните на Република Македонија, туку во себе има чисти бизнис интереси. Пратениците кои што живееме во Скопје, согледувајќи го она што се случува во градот, имајќи ги предвид какви се приоритетите во Скопје и какви се приоритетите на владата, предложивме неколку амандмани кои што ги ставивме во рамки на проектот Здраво Скопје, кој што се однесува или ги следи европските препораки за животна средина, кој што не ги следи нашата влада, а се однесуваат на оние кои што го сочинуваат и животот и светот, а тоа се водата, земјата, воздухот и оганот. И затоа Македонија, покрај што е најмизерна држава за живење, за жал, Скопје, за жал, е најзагадениот град во светот. Некако се навикнавме да живееме во град кој што или во држава во која што е на првите места по лошите работи. Скопје е најзагаден град за по многу заради многу причини. Едно од клучните е катастрофалната политика во однос на зелените површини, во однос на дрвата, која што ја водат како Никола Груевски во владата, но пред се градоначалникот на Скопје Косе Трајановски. Има многу податоци кои што го потврдуваат тоа. За жал, Светската здравствена организација алармира на многу негативни последици, на многу заболени од заради загаденоста во Скопје и алармира на неверојатната или чудната одлука да се сечат дрвата во градската површина. Ако ги погледнеме податоците кои што постојат, ќе видиме дека има ситуација да просечната зелена површина по метар квадратен во Скопје изнесува 4,9 метри квадратни по жител, а светските стандарди зборуваат за 25 метри квадратни по жител. Само во изминатите две години власта на сила со полиција исече и уништи 5 парка на 500 метри оддалеченост од ова собрание. При тоа не бираше средства и методи како тоа да го направи. Сведоци сме дека ноќе во 3 саат, онака кукавички, како што ги тераја пратениците, исто и граѓаните, во 3 саат од наутро ги стераја оние кои што си ги обранеа зеленилото спроти Бристол или оние кои го обранеа зеленилото до Бристол. Само за 2 години уништија 5 парка, реков, кои што се на 500 метри одалечени од ова собрание. По анализите кои што се направени, во однос на 2002 година, од 2002 до 2012 година, за 50% се намалени бројот на крошни кои што постојат во градските површини, односно само во малиот ринг. Еве како изгледа во 2002, бројот на крошни, за жал дупло помалце ги има во 2012 година. Ако продолжи оваа тенденција, во 2017 година ќе има само 13% од она што е некој податок во 2012 година. Денес, за жал, Скопје изгледа вака. Денеска Скопје е најзагаден град со многу причини. А едно од клучните е недостатокот на дрва, бидејќи тие се најдобри абсорбери или се борат против јаглеродниот диоксид кој што се кој што го има во воздухот. Покрај другите причинители на тоа. Се разбира, тоа си го направија со огромна поддршка на владата, со гласањето на советниците во општина Центар во минатиот состав, од ВМРО-ДПМНЕ, од Дом, замислете,
кои што се бореа или кои што гласаа да се сечат дрвата во градската, во градските површини. Покрај тоа, исклучително лош фактор кој што влијае на загадеността на воздухот и така наречениот PM10, таа е мерка за микрочастиците кои што доаѓаат од градењето и од зградите кои што се градат, бидејќи доволно да прошетаме само до, еве, до објектите кои што се околу нас, да видиме дека не се градат согласно стандардите од законот за градење. Нити има заштитни мрежи, нити има заштитни завеси, нити се обележани делови кои што се гради, нити одвоен песокот и така натаму и така натаму. А која е цената за тоа? Цената за тоа е се поголемата заболување на луѓето од тие честици. Еве на пример колку вложила една бројка само, колку вложила владата во градење на згради. Во изградба, од буџетите од 2009 до 2014, 105 милиони и уште 2,3 милиони за реконструкција. Значи, ова е само службата за општи земнички работи што го прави. Данес Министерството за култура ќе го е образложен потоа. Значи, 105 милиона евра, 105 милиона евра, далеко го надминува, нели, она што требаше да биде Скопје 2014, се вложуваат и интензивно продолжува да се инвестираат, бидејќи во 2014 се предвидени владени згради. Зошто го споменувам ова? Зато што парите што ги бараме за зелените површини е намалување од овие средства. Затоа, дали има пари во буџетот? Има. Само во 2014 1 милиарда и 863 милиони денари се предвидени за изградба на административни згради. А ние бараме многу помалку. Например, зелената површина во капиште што е спроти Зегин или наблезот близко до капиште Народен фронт број 4, кој што е видливо или порано беше видливо од семејството Мијалкови, каде што живее. Тој е направен само за 105 илјади денари со водоводна инсталација. Тоа не чини многу пари. Земјените површини со водна инсталација дозвола не чини многу пари. Денеска можете да најдете дрво и за 5000 денари, можете да најдете и малку поголемо дрво за 12.000 денари. Не ги гледајте тие од еден од најкорумпираните проекти да засадиме нината со проектот да засадиме дрво. Еден од најголемите корумпирани проекти. И не знам зошто се одложи за една недел, изгледа не го испазариле кешот. Па го одложиле за една недел и може ке го има ни владата, не може да се договори дали среда се работи или не се работи. И затоа во такви услови пратениците кои што доаѓаме од Скопје, од Социјалдемократски сојуз, предложивме еден проект Здраво Скопје, кој што треба да се справи со проблемот на загадувањето во Скопје. Со нови зелени површини, со филтри во фабриките кои што се чинители на загадувањето, со приданост кон добивање на еколошка А дозвола на комбинатите и со прочистување на воздухот. Денес, како погледнете било која анализа на воздухот во Скопје, ќе видите дека тоа е над некој нормален, далеко од некој нормален просек. Секојдневно, градоначалникот на Скопје, Коце Трајановски, загадувањето во градот го реши со исклучување на мерната станица, која што овде исто донација беше од странство, ама тој реши да се справува со загадувањето со кратењето и со исклучување на станицата. Почитувани граѓани, Министерството за финансии, за зградата која гради, до овај момент, според буџетот, има потрошено 23 милиона и 017 илјади евра. Според буџетот. По години. А втората требаше да кошта 15,5 милиона. Македонското село, почитувани граѓани, кое што по најавите на премиерот требаше да кошта 3,5 милиони евра и да се заврши за 17 месеци, до сега, според буџетот, како оние завршни сметки, има 5,8 милиони евра. Значи, пари во буџетот има. Само пари во буџетот има за глупости, а нема за здравјето на граѓаните на Скопје и на Македонија. Проблемот со водата е проблем исто во Скопје. 70, читам во 200-та најуспешни компании, 70% од компаниите или се во Скопје.
центарот на збедувањата во Скопје. Ама Скопје е теуште град без пречистителна станица, со 101 километар развесни цевки и е, за жал, најзагаден град во светот. Затоа барам подршка за овие проекти, кои што од Скопје ќе направат поздрав град и во кои што ќе може да инвестираме во днината, а не во глупостите, како што тоа го пишува во Шпигел. Благодарам.